Анатомијата на векот е насловот на видеотрилогијата на Гоце Наневски, кој ја видоа прилепчани. Првото видео е насловено Раѓање и го обработува повеќеслојно аспектот на раѓањето, виден низ разновидни призми. Второто е Судбина, видео кое третира претставници на најранливата категорија граѓани во Македонија, кои се комплетно маргинализирани. Во третото видео, Ние вампирите, Наневски се занимава со сказните и преданијата на старите народи и македонските племиња што се пренесувале од колено на колено. Идејата за проектот датира некаде 2015 година со лоцирање на интересните преданија, односно мултикултурното предание за вампирите во село Лазарополе од локалните мештани. Практично, иако трилогијата е Раѓање, Судбина и Ние вампирите, таа е создадена во еден обратен редослед, значи прво беа вампирите, па Судбината, па Раѓањето. Видеата имаат и забавен елемент. Наневски визуелно ја обликува личната перцепција за анатомијата на животот, односно за конструктивните аспекти за животот. Неговиот јазик не е буквален и директен, туку преку малите суштествени наративи укажува на мошне клучни деформации на општествената свест.